Снегот и боровата шума и скјачките патеки придонесаа за новогодишните и божичните празници сместувачките капацитети во Крушево да бидат целосно исполнети. Престојуваа над 5000 гости. Овој викенд и до крајот на зимскиот училишен распуст повеќе од 2000 гости. Најмногу поради природата, чистиот воздух и потребата да се совладаат скијачките вештини. Прекрасно е овдека, цените не се многу скапи, за нашиот стандард е многу добро. Терените се супер за почетници, е нешто најдобро. Мојата внука посетува часови за скијање и со неј. За наши услови во градот ефтино. Крушево е супер дестинација. За сите, поготово кога има снег, убаво е. Ски терените работат, чичарата работи, кафаните се полни, се препорачува на сите цените. За цените се доста пристапни за секој джеп, така да е добра опција за зимување. Во хотелите и 60-тината објекти со категоризирани близу 1800 легла, место ретко може да се најде, а цените од 400 до 1200 денари за ноќевање со појадок се прифатливи. Поради тоа годинава престојуваат близу 20% повеќе туристи од лани. Можности за поголем развој на туризмот има, но потребна е инфраструктура. Моментално се пополнети и искористени скоро сите сместувачки капацитети. Лично сметам дека со подобрувањето на патната инфраструктура, со рехабилитација на регионалниот пат Крушево-Демир-Хисар и со зголемување на туристичката понуда на самите туристички работници, Крушево ќе биде уште попосетено во наредниот период. Локалните власти јавно не говорат, ама не кријат дека и другите институции од државата треба да придонесат за развој на зимскиот туризам. Ригорозни казни, например, за паркирање се абсурд, особено во услови кога во Крушево престојуваат над 5000 гости. А при тоа, со механизација да не се помогне во расчистувањето на улиците од снегот и мразот. И туристичките работници со идентичен став. Потенцијалот за развој на туризмот треба да се користи. Крушево како град има огромен потенцијал, кој што се уште не е искористен. И сите треба да работиме и приватниот и јавниот сектор кон тоа да се искористи комплетниот потенцијал на Крушево. Работите се движат во добра насока, но сака уште многу работа за вистински да го добиеме сјајот кој што сите го замислуваме. Минатата година во Крушево имало 30.000 ноќевања, тврдат од локалната самоуправа, а преку еднодневни, поединачни и организирани екскурзии престојувале над 100.000 гости од земјава и од странство.